Неколку илјади луѓе денеска излегоа на протест пред владата против преквалификацијата на делото во случајот Алмир. Со транспаренти со кои се бара правда за Алмир и постери со кренат среден прст кој алудира на средниот прст кој го покажа обвинетиот Бобан Илич по излегувањето од притвор, побараа правната држава да важи за сите. 4-годишниот Алмир Алиу беше прегазен со автомобил во 2016 година по банална расправија за ред во здравствениот дом во Куманово, која прераснала во физичка пресметка меѓу таткото на детето и обвинетиот Бобан Илич. Во обид да избега, Илич со својот автомобил го згази детето. Тој прво беше обвинет за убиство, но обвинението потоа беше променето во тешко кривично дело против безбедноста во сообраќајот. Демонстрантите од иницијативата Правда за Алмир сметаат дека прегазувањето било намерно и бараат Илич да одговара за убиство. Велат дека со преквалификацијата Алмир повторно бил убиен, овој пат од страна на обвинителството. На насобраните им се обрати и мајката на Алмир, која рече дека нејзиното дете нема да се врати, но оди протестира за сите други деца. Не љуфтувам порѓуван. Ние се боревме за албанскиот јазик. Ќе се бориме и за правдата која им недостасува на албанците. Затоа што нашите деца не успеваат да го уживаат својот јазик. Затоа што ги убиваат и ги претварат во сообраќајни несреќи. Организаторите бараат судската постапка да започне одново и да се води надвор од Куманово. Бараат одговорност и разрешување на обвинителите, судијката и одговорност од судските вештаци, како и разрешување на јавниот обвинител Љубомир Јовески, за кого рекоа дека е новиот Марко Зврлевски. Бараме одговорност од владата на Република Македонија и премиерот Зоран Заев. Заев и владата на Република Македонија не само што не ги реализира најавените реформи во судството, туку дозволија правдата да ја делат истите корумпирани, непрофесионални и пристрасни обвинители и судии кои го убија Алмир повторно. Демонстрантите велат дека протестираат пред владата, а не пред обвинителството, затоа што владата е таа што треба да ја врати правната држава. Кој го избра обвинителот? Владата, така ли е? Епа, тогаш овие се виновни. Премиерот, пред да дојде на власт, ветуваше дека ќе има реформи во судството, а ние секој ден се убедуваме дека тоа не се случува. За обична сообраќајка, пудрив позади и се повредил една жена, кривично ме гонат. А ова намерно убиство го слободуваат. Кај го има тоа? На крајот на протестот, демонстрантите закачија играчки и транспаренти на оградата на владата и мирно се разотидоа. Дел од најборбените, кусо време протестираа и пред кривичниот суд во Скопје.